оваа вечер Домот на културата ги завршува своите активности за 2018 година. Еве со ликовна изложба од ликовната дејност, ликовна изложба на кавадаречките ликовни уметници. Градската галерија или галеријата при Дом на културата оваа година со гордост може да се пофали дека има над 30 ликовни изложби, меѓу кои најзначајна е и ликовната колонија, која што е една од подобрите во Република Македонија и малку пошироко. И ова како еден од убавите настани што ја заокружува оваа тековна година, настан од ликовната уметност на сите кавадаречки ликовни уметници. За радост наша, оваа вечер има 19 автори кои што се представуваат и нивните дела се тука поставени. Како и години наназад, плодна година, по наше успешна, публиката треба да каже и јавноста кавадарачка и пошироко колку беше успешна оваа година. Меѓутоа, реков, концентрирано на ликовната уметност, квалитетни автори, квалитетни изложби, она што беше потенцирано со ликовната колонија, исто квалитетни учесници, убави дела, видовме. Но да се навратиме на она најважното за оваа вечер. Да, последна официјална активност во Домот на културата со, за некој можеби е фраза, можеби е излитена фраза, дека Кавадарци е такво и такво место, расадник и така натаму на ликовната уметност. Меѓутоа, искрено морам да го потенцирам дека Кавадарци е навистина во Македонија, па и пошироко, препознатлив град по автори и творци токму од ликовната уметност. И ценето друштво на ликовни уметници од Кавадарци, и ме радува што околу дваесетина ликовни уметници вечерва излагаат тука и следните две-три недели во текот на јануари идната 2019 година ќе влеземе со дела од наши домашни автори, ликовни автори. Значи, тоа е она што треба навистина да се потенцира, да не бројам зошто и како и да не повторувам фрази. Сакам да кажам дека вечерва сме сведоци на проблем имаше мал, морам да го кажам, околу активноста на ликовните уметници, бидејќи најверојатно, она што е моја претпоставка, се активни. Активни, активни, не се во градот. До пред два-три дена, колку имавме? Петмина, десетмина со по дело или две, или... А ова е една традиција, една редовна традиција на крајот на годината да Друштвото на ликовни уметници во Кавадарци со што поголем број и што посвежи дела излага. Меѓутоа, добро се организирани. Станува збор за една традиционална изложба, навистина е така. Инаку ние многу често можеме нешто кое што два пати ќе се случи, веќе кажуваме дека е нешто кое што е некаква традиција. Инаку, што се однесува до квалитетот на овогодишната изложба, можам да кажам дека е навистина на високо ниво. Имајќи во предвид тоа дека ние сите меѓу себе се познаваме и отприлика знаеме кој до каде и кој колку. Меѓутоа, јас сум пријатно изненаден и, еве, да не биде фалба дека ова, тоа е само оваа година, тоа се повторува веќе многу пати, затоа што држе вода и тоа што кажа директорот, дека навистина Кавадарци обилува со таленти кои што можеби нема да биде тоа некаква трка, ама сепак меѓусебно докажување, затоа што кога на еден мал простор ќе се најдат во еден мал вир вода, кога ќе почнат да пливат премногу риби, станува тесно. Инаку, Еве, ќе се навратам малку и наназад. Овде имаме изложено едно дело на веќе покојниот Ристо Соколов, кој што за жал не е меѓу нас. Можеби подсвесно и помислуваат и многу од колегите кои што излагаат дека на некаков начин, ете, уште еднаш му придаваме некакво признание на нашиот драг колега. Инаку, еве, голема благодарност до Домот на културата, до директорот, кој што испадна во пресрет, и колегата кој што несебично се вгради во сета оваа работа. Успеавме покрај сите перипетии низ кои што поминавме, за кои што сега не би сакал да зборувам. Меѓутоа, еве, сепак на крајот тоа што се случува и тоа што го гледаме пред нас навистина заслужува внимание.